Само вработување со кредитирање е мерката која што најмногу ја искористуваат невработените лица преку Агенцијата за вработување. Ова вчера го соопшти директорот на агенцијата Владко Поповски на отворените денови со агенцијата во Берово. Тој најави дека наскоро 60% од услугите на агенцијата граѓаните ќе можат да ги добиваат преку електронски систем, кој ќе биде надграден и граѓаните ќе можат електронски да аплицираат по одредени мерки за вработување. Денеска во Берово одржуваме редовниот состанок, значи, или да речеме отворен ден на Агенцијата за вработување како директор на агенцијата, да ги слушнеме сите оние, да кажеме, критики од граѓаните што не сме направиле, што треба да направиме, што она што не сме го офатиле до сега. Бидејќи од критиката најдобро се учи, ние, тоа ни е мото во агенцијата, така да со тие сите критики што ги добиваме, ние одиме напред, ги направиме сите оние електронски услуги кои што ги имаме, дополнително работиме во внатрешните услуги во кои што ќе ги обработуваме тешко вработливите, оние што им треба највеќе помош, младите, активните мерки кои што за 2016 година веќе се донесени, треба да почнат од 1.1. Така да, еден збир на работи кои што можеби во иднина ќе донесат до повеќе вработувања во Берово и во Беровскиот центар. Најмногу мерката е само вработување со грант, која што е секаде низ цела Република Македонија, има многу апликации, потоа акредитирање, тука се практикантството, обука за познат работодавач во некој дел, субвенциите и така натаму. Целта на кампањата Отворени денови со агенцијата е невработените лица поблиску да се запознаат со активните мерки за вработување, но и да се слушнат критиките на граѓаните за тоа што треба да се коригира во мерките што ги спроведува владата преку агенцијата и кои недостатоци ги имаат подрачните центри. Па имаше мали поплаки во делот на функционирањето, ние со нашите услуги се полека, полека ги таргетираме сите луѓе и ги подобруваме односот нашите вработени со невработените, со работодавачите, така да имаме една успешна приказка заедно со општината, бидејќи планот на агенцијата и на владата на Република Македонија да таргетираме на макро ниво, туку на микро ниво, така да многу ќе ни биде соработката, битна соработката со општините од регионот со кои што заедно ќе таргетираме соодветни мерки за овој регион кои што ќе бидат многу поповолни за корисниците. На средбата во Берово имаше граѓани кои веќе ги осетиле придобивките од мерките, но и такви кои што се незадоволни од нивното спроведување. Добиваме пораки, да, кога треба да учествуваме на обука, но не добиваме пораки кога ете е отворено некое работно место. Тоа сето се прави во завиткана форма и секој се оградува од одговорност. Значи, одите кај тој што е задолжен за таа работа и вика: „А јас не знам тоа. Тоа законот вика така, така и така. Прашајте таму, тој што вработен.“ Одите таму, вика: „Јас не знам тоа, ние дадовме предлог, извадивме листинг.“ За младите невработени, директорот Поповски ги најави и новите мерки за вработување кои ќе започнат да се спроведуваат од 1 јануари 2016 година.